свежи цвекиња денеска и на могилата на непобедените во Прилеп на споменикот на Ченто, а во гарнизонот пак Мирчацев, посетена спомен собата. Лилјана Мургоска Секулич. Масовна поворка на граѓани, борци, млади луѓе, представници на армијата на Македонија и локалната самоуправа се упати кон паркот на револуцијата, каде што на могилата на непобедените беа положени букети свежо цвеќе. Чествувањата продолжија со полагање цвеќе на споменикот на Методија Андонов-Ченто, првиот председател на македонската држава во центарот на градот. Во гарнизонот Мирчацев по повод 60 години од формирањето на петата македонско народно-ослободителна ударна бригада, така наречена Прилепска, се изврши свечено построивање на единицата што ги негува борбените традиции на оваа прославена бригада, преживеани борци и резервни офицери. Беше посетена и спомен собата на оваа бригада. Само да подсетиме дека оваа бригада е формирана на 2. август 1944 година на падините на Кожув планина во местноста Црвена вода. Бригадата учествуваше во борбите за ослободување на Ресен, Охрид и конечното ослободување на Прилеп.